Барам повеќе пари не само за джепарлак, барам и за, например, за одмор во школа, за ужинка, за ова, за она. Сега, кај што дома имаме притисок за тоа што трошиме повеќе пари, па и гледаме и дека е поскапено. Не сите ги имаат истите придонеси од дома и услови како што ги имаме одредени деца и мислам дека тие деца најмногу го осеќаат ова и дека стварно треба да се направи нешто за да се помогне. Поскапувањето многу се чувствува, особено кај семејствата со повеќе деца, бидејќи платата која добиваат нашите родители со денешните цени не се поклопува и не може да ги задоволи нашите потреби, кои се секојдневни потреби. Ако сме повеќе деца, например, две или три, родителите не секогаш се во можност да ни дадат пари за јадење и за кафе. И они нас не разбираат сосема, но тие се можностите, нив им се доста мали платите, а сега поскапувањата се големи и не можат да постигнат. Порано можев да поминам со 100-150 денари во кафично, во последно време ни 200 денари никогаш не завршуваат работа. Кога беше времето пред короната, ми треба 100 денари, 150 денари. Сега искачам со најмалце 200 денари. Порано за во школа ми беа доста по 200 денари, нели за јадење и за кафе, еве нешто. Сега без 200 денари, дури тие 200 денари се малку. На пример, сме издеговоре со 200 денари цела вечера, а сега нема шанси. Кафе обично едно е 120 денари, така да испод 150 нема шанси. Сега кој истиот живот го терам, ми треба за кафе, за јадење, за нешто плюс. И сега се од тоа што го користа порано се дупла за тоа што се цените дупли, кој ми треба дупла пари тоа што сум бара. Пример, со 100 денари ќе отидам на кафе и толку барам и тоа било окей, но сега со 200 денари поради тоа што еспресо е негде 120 денари у кафич. Обични некои банални производи како вода, која, ева ако може да кажам цена, порано ми била 20 денари, сега е 40. Тоа што зборуваме со другарките со друштво, не знам, некој нема да излезе еднаш, пак излезе наредниот пат и си ги чува парите така, си ги темпира едноставно. Ако веќе се покачани цените, треба бидат покачани платите, за да може општеството да функционира правилно.